Потекот на реките на бројни локации помали и поголеми депонии од отпад. Со сите овие еколошки проблеми, нашите реки представуваат бомба која чека да биде предизвика здравствени проблеми на населението. Но тоа е само она што е очигледно со голо око. Поопасните субстанции реките ги впиваат од фабриките, големите индустријски објекти кои директно ја исфрлаат отпадната вода низ водотеците. Денеска во Разбистри се со госпоѓа Менка Спировска, експерт за животна средина. Добре дојдовте. Добре најдов. Благодарам за поканата. Госпоѓа Спировска, според некои податоци на Државниот завод за статистика, ако може да се направи некаков просек, во нашите реки годишно се испуштаат околу 110 милиони кубни метри отпадни води. За сликата да биде појасна, тоа е двојно повеќе од вкупното количество вода што имаат вештачките езера во земјава. Така. Може ли да прецизираме колкав процент од ова количество на отпадни води е дел на индустријата? Многу тешко. Многу тешко, а ќе ви кажам зошто. Затоа што не сите инсталации, а сакам ќе ги наречам оние големи корисници на вода и кои што имаат технолошки процеси, не сите имаат дозвола за испуштање на вода и соодветно не ги мерат испуштените отпадни води. Така да немаме доволно статистички податоци што се случува на теренот. Или како пример да кажам дека во 2012 до 2019 година Министерството за животна средина и просторно планирање, кое што е компетентно за издавање на дозволи за користење и испуштање на води, издало вкупно негде околу 770 дозволи, од кои што само 87 се однесуваат на дозволи за испуштање на вода, или 12% од издадените дозволи. Со тоа самите гледате дека нема пропорција, соодветна пропорција меѓу искористената вода и испуштената вода. Во зависност од капацитетот на фабриката, тие се должни да имаат интегрирана дозвола. Так. Како се врши поделбата? И која е обврската на индустријските објекти според закон? Имаме А, Б интегрирана дозвола? Да. Со законот за животна средина во 2005 година беше воспоставен овој систем на издавање интегрирани еколошки дозволи и тогаш беа постапките беа уредени со регулатива, подзаконски акти. Е сега има уредба со која што се категоризираат инсталациите, јас така ќе ги викам понатаму, инсталациите ги карактеризираме во А и Б инсталации, што значи дека А се поголеми загадувачи, многу едноставно, и Б се помали загадувачи. Але сега дозволата си пропишува мерки, кои што субјектите треба да ги задоволат. Една од нив или оние кои што имаат таа интегрирана дозвола, тие се задолжени да имаат и пречистителна станица. Како изгледа пречистителна станица на индустријски објект? Како се преработува и испушта во реката, водата? Бевме да видиме на терен. Во продолжение е прилогот на колешката Наташа Јанчик-Менковски, па се враќаме повторно во студиото. Прво на преса, од веќе користената вода се одстранува цврстиот отпад. Потоа во базен, водата се третира со бактерија за да се уништат и невидливите загадувачи. На ваков начин, веќе една деценија се пречистуваат санитарно-техничките води во фабриката МИК Свети Николе. Пречистената вода преку канал се испушта во Свети Николската река, која пак се влева во Брегалница. Инвестицијата чинела над 200.000 евра и е обврска од еколошката бедозвола на фабриката. Ние правиме анализи на водата при предиспуштање во каналот и до сега имаме унапредување на резултатите, односно порано беше зголемен процентот на маснотија, сега веќе е во рамките на предвиденото и нормалното. Од Свети Николско отидовме во Кавадаречко, покрај Црна река. Таму отпадните индустријски води не се во рамките на предвиденото. Веќе 15 години алармира биологот и екологистот Роберто Паризов. Ги гледаме малите алги кои што се присутни на дното и кои што лебдат во водата, како тие немаат конкретно зелена боја, него имаат црвениково кафеава нијанса. Тоа е доказ дека тие се
тие имаат акумулирано некоја друга боја од некои тешки метали. Ние можеме да зборуваме, да дебатираме за присуство на одреден проблем, кој што не укажува конкретно на сторителот или на било какво загадување, конкретно укажува дека треба да се испита од каде потекнува сето тоа и зошто е тоа така. Паризо вели дека на Кавадарци му недостига поголема еколошка контрола. Само еден државен инспектор за животна средина е задолжен да го следи работењето на десетина фабрики со А интегрирана дозвола од Велес до Демиркапија. Единствениот општински инспектор за животна средина во Кавадарци контролира 5 компании со Б интегрирана дозвола и над 100 компании со елаборати за заштита на животната средина. Анализите тие што ги доставуваат до нас при контролата се од независно инспекциско тело, односно акредитирана лабораторија или компанија за тоа. Такви мерења од нивни, мислам, лаборатории или такво, не ги признаваме. Кавадарци е вториот индустријски град во Македонија според бруто домашен производ. Градот има само колекторски систем кој ги собира комуналните и индустријските отпадни води, но нема пречистителна станица. Моето мислење е дека треба секоја општина да стратешки во корелација со Министерството за животна средина и со владата има некакви примења или приходи, поготово во делот на екологијата од такви капацитети што ги имаме во делот на металургија, експлоатација на минерални сурови, преработки на руди или потешки метали. За жал до сега општина Кавадарци од таквите индустријски капацитети нема никакви приходи ниту примај. Според податоците на државно ниво, дури 99,7% од непречистените отпадни води од индустријата и рударството се испушта директно во водотеците. Јас ќе продолжам со еден од податоците кој што беше последен спомнат во прилогот, тоа е 99,7% од непречистените отпадни води од индустријата и рударството се испуштаат директно во водотеците. Така. Ова звучи фрапантно. Што ни недостасува за ова да се смени? Па јас мислам дека да, звучи фрапантно, кој ќе се слушне, кој ќе се прочитаат бројките, и кои ќе се видат нашите реки, каде што се испуштаат тие отпадни води. Но јас мислам дека секогаш можеме да направиме нешто и може да се направи секако и за подобрување на оваа состојба. Што? Прво, рационално користење на водите во сите индустријски објекти и процеси. Да се намалат губитоците на вода во исто во процесите. Потоа, да се примени пристапот на повторно искористување на водата. Значи, да не се испушта водата која што може повторно се врати во процесот. На рециклирање на водата. Исто така. Значи, главно повторно искористување на водите, да не се, со што ќе се обезбеди и намалено количество на испуштена отпадна вода. Исто така, да се применат законските одредби за поседување на третман на отпадните или предтретман некогаш на отпадните води, за да влезат или во канализациона систем, во канализационен систем или да се испуштат во реципиент, мора да се третираат до одредено ниво кое што може да биде примен или од канализација или од водотек. Значи, исто така, можеме да примениме третманот, да го подобриме и третманот на санитарни отпадни води, да не го забравиме, јас предходно и го спомнав. Секогаш се занемарува проблемот на испуштање на санитарни води исто од индустријските капацитети, големите индустријски капацитети. Земјоделието е тука. Земјоделието и земјоделските преработката на земјоделските производи, сточарството. Сите тие треба да бидат предходно третирани пред истите да се испуштат во водите. Но голема придобивка би било ако имаме за сите испуштања регулирано испуштање, односно со дозвола испуштање на водите и мониторинг, следење на испуштената вода. Исто така известување до надлежниот орган за состојбите и секако инспекциски, добар инспекциски надзор и казнување за прекршителите. Која е брзината со која институциите реагираат за еколошки и правно да се санира проблемот, испитуваше на терен колешката Сунчица Николовска. Предлагам да го погледнеме прилогот, па се враќаме во студиото.
Првото судско ручиште за загадувањето на брегалница со билатичноска и штипки се одржи наредниот месец. Помина речиси една година од еколошкиот инцидент кога од фабриката Technical Textiles во Штипската технолошко-индустријска развојна зона се излеала химикалија. Од обвинителството во Штип потврдуваат дека доказите се собрани. Беа обезбедени мостри од загадената вода во река Брегалница, кои потоа со наредба од наша страна беа доставени на анализа и вештачење со цел да се утврди дали има загадување на реката Брегалница, дали има помор на рибите. По обезбедување на сите докази од страна на јавното обвинителство и добиените известувања од секторот за внатрешни работи Штип, од наша страна беше поднесен обвинителен преслог. Случајот бил пријавен во Штипската полиција минатата година на 23 јуни околу 17 часот. Полицијските службеници го пронашли изворот на загадување, а инспектор за животна средина уште истата вечер направил увид на терен. Химикалијата, технолошко-индустријската развојна зона во Штип, преку атмосферската канализација се слеала директно во каналот кој води до Брегалница. Обврска е на фирмата при вакви аварии, случаеви и поголеми стекувања, да пријави со оглед дека немаше пријавено, од наша страна му беше даден платен налог и беа казните со 3000 евра казно, нели, по закона за води. Полициските службеници зеле примероци од водата за вештачење до надлежното обвинителство, поднеле кривична пријава за загадување на животната средина и природата. Настанало загадување на водотекот во поголем обем, а со тоа се предизвикало и опасност по животот и здравјето на луѓето, како и уништување на животинскиот и растителен свет во поголеми размери. Технолошко-индустријската развојна зона во Штип нема пречистителна станица, а фирмата Technical Textiles поседува елаборат за животна средина од Обштина Штип од 2015 година, според кој не треба да испушта непречистени отпадни индустријски води и материи. За да не дојде до слични аварии во иднина, на фабриката е било укажено да изгради подземен резервоар и да преземе соодветни заштитни мерки. И покрај тоа што побаравме изјава од менеджментот на компанијата Technical Textile, што има преземено една година по инцидентот со обелувањето на Брегалница во однос на третманот на отпадните води, информација не добивме. Во Македонија има 15 индустријски зони, од кои 8 се функционални. Од Дирекцијата на технолошки индустријски развојни зони вела дека пречистителни станици има само во 4 зони, во Струга, Кичево, Прилеп и Струмица. Најавуваа дека според годинишниот план за инвестиции, околу 1 милион евра треба да се вложат во изградба на системи за третман отпадни води во уште 2 зони во Скопје и во зоната во Охрид. Внимаваме и ќе внимаваме, особено, повторно кажу на тој сегмент, бидејќи да не е целта да ниту домашни, ниту странски компании да остваруваат, нели, секако свој бизнес на сметка на здравјето на граѓаните. Деспотовски вели дека технолошките индустријски развојни зони треба да се фокусираат на инвеститори со повисок квалитет, од дејности кои се помалку ризични за животната средина. Внимаваме и ќе внимаваме. Дали е тоа доволно? Како тоа се внимава кога треба да се направи една индустријска зона за од аспект на екологијата? Нема внимавање и невнимавање. Треба спроведување на закон и треба спроведување на мерките кои што се предложени и во извештаите за стратегиска оцена на животната средина на ниво на урбанистички план, кога се прават тирзовите, и на ниво на посебен проект, односно за секоја, за секој субјект кој што работи во самата слободна зона. Зошто го велам ова? Значи, на ниво на стратегиска оцена, односно на плански документ, ние предлагаме што треба да содржи таа една индустријска зона, меѓу другото и пречистителни станици. И за санитарни отпадни води, предтретман станици на секој субјект и евентуално да ја постигне квалитетот на водата за да се вклучи во вкупната пречистителна станица на зоната. Значи, тоа мора да се почитува. Нема внимавање. Ке внимаваат инспекторите дали тоа се спроведува на лице место. Само така ќе добиеме резултат. Воспротивно, нема да имаме. На ниво пак на проект, секој субјект добива задача да направи према процесот. Не мора секој субјект да има претретман станица или пречистителна станица за отпадните води, бидејќи некои реално не користат
индустријска вода, односно во своите технолошки процеси немаат потреба од тоа и не испуштаат соодветно. Така да не сите, но оние кои што користат вода, мора да имаат предтретман или третман ова пред незиното испуштање. Кога веќе ќе се случи вакво нешто и ќе отиде постапката и на суд и така натаму, можеме ли да зборуваме за еколошка свест на македонското судство? Јас тоа никако на подруг начин би го кажала. Јас сакам да зборувам за еколошка свест на секој субјект, па меѓу другото и на самиот судија. Затоа што таа еколошка свест се гради. Таа е движечка сила која што треба да не доведе до крајните резултати. Здрава животна средина, подобар квалитет на живење. Односно, се гради низ фамилијата, низ воспитувањето, низ школувањето, едукацијата, па низ животот и така натаму. Значи, јас ги очекувам нашите судии да се еколошки свесни. Но, сега јас би сакала да зборувам пак за една друга страна. Моето искуство вели дека не сите случаи кои што отишле на суд, а кои што се поврзани со штети во животната средина, се позитивно завршени. Некога зборувам позитивно, добро него со казна, со одредена казна. Затоа што или се долги тие процеси, или не завршуваат со одредена казна. Состојба која што на субјектот кој што го прекршува законот му дава слобода повторно да го повтори кривичното дело. Односно да нанесе штета врз животната средина. А судиите имаат доволно добри закони, какви да се закони, имаат треба да бараат доволно добри докази за штетата направена во животната средина и да донесуваат правилни одлуки, односно да не ги влечат процесите. Ја се надевам дека и со ово издание на Размистри се обидовме да им влијаеме на сите наши гледачи на оваа емисија дека екологијата не е ниту бирократија, не е ниту документи. Тоа е свест која што мораме да имаме за да имаме поквалитетен живот. Да. На здравје со чаша вода. Се надевам дека ќе имаме чиста и подобри, и за подобри квалитет на водата, за подобар квалитет. Така е. Ви благодарам што бевте гостинка во Размистри се. Ви благодарам и вам, драги гледачи, што ја следевте емисијата. Благодарам и вам за поканата.